ни треба голем фестивал со имења од Алистата. Ни требаат модели на простори каде што луѓето ќе може да свират, тие простори треба да ги обезбеди државата и опрема за тоа. Има модели европски. Голем хангар со внатре контейнери, вежбални за музичари, ателија за сликари и така натаму. Напуштени фабрики. Сред село, да, напуштени фабрики, а сред селото, нели, во хангарот, го користат за журки, уметниците од хангарот, заедницата таму прават своите изложби, своите свирки, тоа им е првата публика. Втор модел, домовите на културата да се отворат не само за играорците и така натаму, туку за и за бендовите. Сигурно во секој дом на културата има барем по 2, 3, 4 простори кои што стојат неискористени. Јас сум за тоа дека треба да има поддршка и за големи портфолија, за големи бендови, големи артисти од Македонија, но тоа не треба биде поддршка од типот 500 евра, 1000 евра, туку силна поддршка, ама со план. На Влатко Стефановски ќе му дадеме годинава за албумот, ама тоа ќе подразбира од А до Ш, во договор со него, за некаква цел. Нели, сакаме да ова да порасне некаде во регионот, во светот, да се направи тој концертот. Значи, некаква цел, ако и е целта на државата, културно да ја промовира Македонија. Освен големите портфолија, треба да има и средни портфолија и мали портфолија. Треба да има мали адхок грантови. Ме викнал некој случајно на концерт, вика за 2 недели некаде во странство, ја немам пари за транспорт. Треба да има некаква адхок комисија која што барем за вакви адхок решенија, каде што би можеле на уметниците, на бендовите да им се ускочи со средства адхок кои што би можеле да заокружат еден проект. Ја лично имав искуство, 2008 или 2009 бевме викнати да свириме во Дрезден на Фет Дела Музик со Лилите. И тоа на главниот стејдж. Некако се погодија коцките. Ние за жал не отидовме, беше времења и визи, нели требаше да бавиме тогаш, ама и бевме обесхрабрени, оти не можеме да најдеме средства за да си платиме комбе бара, да отидеме до Дрезден и да се вратиме. Достоинствени хонорари на овие фестивали не може да доаѓа некој од регионот и да ги земе големите пари, а нашите артисти да завршат со 500 евра по бенд. Тоа не смее веќе да се случува. И мислам дека Министерството за култура, освен ваквата помош и поддршка директна, треба да обезбеди нефинансиска помош и поддршка, затоа што нашите бендови се малку слаби, реално, во однос на промоција на своите производи. Значи, како да се напише проект, како да се контактира со букери, како ова, како она, мислам дека има стручњаци во Македонија кои што можат бендовите и било кои уметнички колективи да ги зајакнат во таа насока. Само ќе ви кажам на крај дека медиумите се огледало на општеството. Како што гледате, во оваа сала денес е присутен само цивил медија и ниту еден, може би се тука колеги од некои портали, од некои интернет медиуми, ја не гледам ниту една камера. Се надевам дека на ваквата следна средба ќе видиме барем една, барем две и понатаму може би уште повеќе. Тоа ќе ни покаже дали всушност ние имаме некаква суштинска промена или не.